што сѐ е потребно од ваша страна. Значи, од ваша страна, само момент, уште ова да го кажам. Значи, ова, од ваша страна е потребно никакво друго предзнање, освен средно ниво на англиски јазик со тенденција за подобрување на тој англиски јазик. Активна употреба и подобрување. И други, да се знае, други технички знања не се некои потребни. Значи, потребно е само да се знае да се провери мејл, да се логираме на Facebook, да искомуницираме, лајк, шер, тие работи. Тоа е потребно. Од ваша страна е сега, нели, нормално да имаме желба да напредуваме, да имаме желба да работиме, да работиме дисциплинирано секој ден. За да стигнеме до некои такви бројки, кои што мислам дека вредат. Дека што всушност опфаќа обуката од наша страна. Значи, покрај вашето време и дисциплина што треба да ги, нели, да ги посветите на сајтот, не можеме ние ништо да ви сработиме, ние можеме само да ви го покажеме патот и да ви бидеме максимална поддршка на тој пат. Како се одвиваат часовите за обуката? Часовите се два пати неделно. За луѓе што се од Скопје и што доаѓаат често од Скопје, часовите се два пати неделно по 3 сати. Значи, понеделник и четврток, вторник и петок, така му дошло. Два би му дошло. За луѓе што се надвор од Скопје, имаме посебен термин, еднаш неделно, 6 сати. Обично е во сабота, али може нешто флексибилно да биде, обично е во сабота тој термин. Е сега, покрај тие часови кои што траат, значи, два пати неделно по 3 сати или еднаш 6 сати, тоа во времетрајање од 5 до 6 недели, зависно колку е групата активна, колку е напредна. Секој од вас добива еден комплетен сајт кој што донекаде е разработен и има комплетни знања за да може тој сајт да го проработи. Понатака да продолжи да го промовира, да го развива. Сите часови од секоја група посебно ги имаме во видео формат. На еден форум кој што е затворен само за посетителите на обуката. Значи, само тие имаат пристап, никој друг. Секој час е снимен во видео форма и во HD, во HD дефиниција, значи high definition. Со тоа што, значи, сѐ она што се случува на екран, на прожектор и нашата аудио комуникација таму на час е снимена за да може да си го погледнете на дома, значи да си повторите што сме учеле. Значи, сите материјали ги имаме во видео форма. Понатака, после завршување на обуката, вие сте спремни да работите, но низ работа тогаш ќе ви се појават дополнителни прашања, проблеми и предлози. Имаме неограничено време на поддршка на форумот. На тој форум секое прашање генерално е одговорено многу пократко, за многу пократок период, али генерално во рок од 24 часа. Освен сабота, недела, евентуално недела. Така. Понатака, после тоа, покрај таа неограничена поддршка, да речеме, следува и еден период на групни средби. Значи, имаме месечни групни средби после завршување на обуката, заедно со другите ученици од другите групи, со нашите, нормално, колеги тука, за да се видиме до каде сме. Кој работи, кој не работи, да го поттурнеме малце, кој што работи да му укажеме на некои работи да може побрзо уште да напредува. Исто така и од овие порани ученици, студенти, да речеме, на оваа обука, заеднички да ни пренесат некои искуства кои што, или проблеми кои што успешно ги решиле претходно. Не треба некој посебен талент, не треба нешто кој знае што, али треба дисциплина и работа. Е, тоа не можеме да го сработиме за вас. Можеме само да ви кажеме како да го, тој бизнис модел кој што се учи на обуката е имплементиран во десетина сајтови мои. Значи, на таков начин супер функционира. Дури и цело мое потесно семејство, значи сопругата, татко ми, мајка ми и некои други роднини, пријатели, бивши вработени, сите тие се, овај, на некој начин вклучени во некои проекти мои. Дури поранешни ученици, кои што посебно се покажале за обуката, моментално, еве таков пример е Борче, тука ни е присутен, тој е сега дел од нашиот тим. Да. Добро и сопругата. Да, Борче и другиот Борче, кој што си го работи најуспешно неговиот сајт, е најуспешен ученик од целата обука до сега. Сега ќе им дадеме збор, ќе си кажат баш што имаат. Значи, буквално за луѓе со таков квалитет, кои што посебно се истакнуваат, односно се посебно работливи, има и други дополнителни бенефиции, можеби предлог да се приклучат на нашиот тим. Е, сега би сакал да уште нешто само да додадам, па ќе им дадеме збор нив. Ќе може после да дискутираме. Значи, што се разликува оваа обука, покрај тоа што има сѐ во видео форма, има неограничена поддршка на форумот, Буквално. Е, сега, што ви треба, никакви други предзнања, не ви треба програмирање, не ви треба графички дизајн, не ви треба бази на податоци. Не ви треба ништо, сѐ друго ќе научите. Ние ве учиме, односно јас сум предавач, само јас, лично, значи нема никој друг. Не ви треба ништо, само добра волја и време да издвоите. Е, сега, ние ве учиме менаџерски да работите со сајтот, да го развиете менаџерски, да комуницирате со други сродни сајтови, да остварите контакти со колеги со такви содржини. Значи, тоа е тоа. И, значи, со тоа го популаризирате сајтот. И нови техники и тактики како што се развиваат. Понатака, значи, овој курс не е налик на Word, Excel, Office, некој пакет, кој што ќе го научите и што сме добиле, значи, океј, тоа сето тоа е супер, тие се добри вештини да се имаат, да се поседуваат, али што сме добиле? Сме добиле само едно побогато CV, имаме, пак сме во ситуација да конкурираме за работа. Буквално да молиме некој да ни прими, па кога ќе дојде време да зборуваме за подобра плата, да диктираме некои услови, па не знам што. Друга ситуација исто така, што би сакал да спомнам е дека овој курс не е ни налик на некои курсеви за козметичари, овој, фризери, шминкери. Сето тоа е супер и доходовно, али доколку имаме една почетна инвестиција од 20.000 евра, да речеме, па да отвориме свој салон. Тоа е супер. Али ако сме на другата страна, значи го имаме квалитетот, али сепак ќе мораме да работиме некаде. За некого, за некоја, да речем, благо, нестимулативна плата. За разлика од тоа, со оваа обука за креирање и развој на бизнис, на интернет бизнис, имаме еден докажан бизнис модел кој што треба да го имплементирате и да направите вебсајт, значи, ваша задача би била нови содржини да има редовно и да ги промовирате тие содржини. Значи, треба да се, а во текот на обуката се вклучени такви активности, значи, начини на доаѓање до информации за вашата тематика, која што, значи, начин на прибирање на информации кои што ги користат професионални новинари, кои што работат во CNN, NBC, BBC, значи, таков тип на пронаоѓање на вести. Сите тие информации нови во врска со вашата област, темата која што ја обработувате, погледнати од ваш агол и презентирање на сајтот. Тоа е потребно.